Утрово зборуваме за вештачката интелигенција која почна да покажува заби. Голем број компании најавуваат отпуштање на бројот на вработени. Меѓутоа, вештачката интелигенција се замеша и во политиката или е на патот да се замеша и во политиката. За ова подоцна зборуваме со Елена Димитриева од Академијата за вештачка интелигенција во Скопје. Но претходно во студиото имам чест да ви го представам универзитетскиот професор Владо Спиридонов, доктор по метеоролошки науки. Добро утро, добро дојавте професоре во студиото. Добро утро, благодарам за поканата. Чувме од нашата Ирена, колешката од Метео, какво ќе биде времето денеска и утре и во наредните денови. Меѓутоа, со оглед на тоа што вие на Природно-математичкиот факултет се занимавате исто така со метеоролошките и климатските феномени, можам ли да ве прашам дали имате некаква анализа за тоа каква ќе биде пролета во Македонија, која е во надоаѓање? Еве денеска 5 март, врнежлив 5 март. Беа прогнозирани врнежливи декември, јануари и февруари во минатата сезонска прогноза тромесечна, меѓутоа испадна некакво промашување, па еве сега дождот како да надоместува. На прагот на пролета дождливо време. Што може да очекуваме? Така, вашата колешка, прекрасно баш го следев блокот, навистина многу ми се допадна. Тоа е во делот спаѓа во рангот на временска прогноза. Меѓутоа, кога станува збор за сезонските временски информации, ние ги нарекуваме сезонски изгледи. За сезонските изгледи, тие се со помала веројатност на остварливост, бидејќи зависат од други процеси во атмосферата, односно од глобални процеси. Тоа значи распоред на воздушни маси, одредени климатски облици или шаблони на циркулација на ветерот, распределбата на температурата на планетата. Колкава е точноста кога станува збор за сезонска прогноза? Па затоа се нарекуваат изгледи, тие даваат нека ориентациона информација, бидејќи се работат за еден поголем циклус сезонски, дали се работи за пролет, сега ние се интересираме за пролета, инаку такви сезонски информации ние сме правили за зимата, кој што е, например, последната наша, или, ајде да речам, моја, сезонски информации за зимата се остварили, дека ќе биде блага зимата, со релативно, врнежи во рамки на некој просек и така натаму. Сега јас ќе ве потсетам на една прогноза направена врз како што вие метеоролозите, односно луѓето кои се занимаваат со оваа сфера, го нарекувате многу прецизен нумерички модел, Европски центар за среднорочна прогноза. Да. И според тие калкулации на крајот на ноември минатата година, негде околу 20 ноември, излезе сезонска, односно тромесечна прогноза, според која месеците декември, јануари и февруари требаше да бидат надпросечно врнежливи и влажни. Како што рековте, топло да биде така како што поблага зима со повисоки температури. Меѓутоа со поголемо количество на врнежи од претходната година. И дури беше најавувано дека и Скопје конечно и Македонија и Балканот ќе видиме снег, ќе се израдуваме оваа зима на снегот со оглед на тоа што неколку зими претходно немаме видено снег. Се навестуваше такви беа и насловите тогаш вистинска снежна бајка според таа тромесечна прогноза. Меѓутоа еве март 5 на прагот на пролета снег не видовме. Веројатно и во остатокот од зимата овие 20 на дена нема да падне снег. Да. Моите сезонски осврти беа малку поумерени. Значи во таа насока што вие кажав претходно, да не се повторувам. Сега кога станува збор, за да едноставно имаат гледачите ваши некоја информација, повторно направив поглед во сите тие модели. Вие рековте Европскиот центар, тој е еден од најразвиените европски центри со најкомпетентни информации за времето, од краткорочна прогноза па до сезонски долгорочни прогнози. И навистина треба да се верува во Европскиот центар, бидејќи располага со суперкомпјутери, со навистина база, Марс архива, база на податоци, климатски реанализи и така натаму. Меѓутоа го промашија количеството на врнежи. Го промашија во смисол моделите климатски кои што реков пред малку, навистина не можат да ги едноставно временските и тие сите сезонски и климатски процеси имаат различна рамка на остварливост, односно самата динамика на системите, на процесите имаат различна временска и просторна рамка. И оттаму ви напоменав дека е многу тешко да се однапред неколку месеци да се предвидува времето, затоа што тоа зависи, реков, од други фактори. Меѓу нив ќе ги наброиме, значи феноменот Ел Ниньо, Ла Ниньа,
североатлантската осцилација, тоа значи распределба на полето на притисокот во делот на... За да го преведеме малку на поразбирлив поедноставно. Еве сега е актуелно токму таа дискусија меѓу метеоролозите и луѓето кои сакаат да знаат каква пролет или еве какво ќе биде престојното лето, на пример. И читаме дека феноменот Ел Нињо ќе биде заменет од студениот феномен Ла Ниња, што ќе може да услови да донесе дождливо и постудено лето од вообичаеното. Да, можете ли сега со некаква известна или не знам во проценти да кажете колкава сигурност предвидиме каква пролет ќе биде оваа сега што предстои и какво лето не очекува? Така. Значи, точно е тоа, ние сме под влијание на Ел Нињо. Ел Нињо значи топла фаза во делот на температурата на површината на океаните и морињата во екваторскиот Пацифик. Иако е тоа далеку од нас, сепак тој феномен кој што се јавува во период од 2 до 5 години влијае глобално на климата и на временските шаблони на целата планета. Ова е петта година на Ел Нињо? Не е пета, реков од 2 до 5, зависи, значи тој се менува, зависи од многу фактори, од загревањето на планетата. Бидејќи навестуваат дека доаѓа Ла Ниња. Добро, да, сакам да сега ќе докажам. Значи, некаде во април месец, од април до јуни, ќе биде неутрална фаза. Значи, нити заглевање на океаните, нити пак ладење во тој дел на површината на температурата на океаните. Од јуни месец веќе не напушта значи ова неутрална фаза и настапува Ла Ниња. Сега што значи со други зборови тоа? И тој циклус трае од 2 до 5 години? Тој циклус зависи исто така, може да трае од 2 до 5 години, меѓутоа може во зависност од, повторно реков, од загревањето на планета, распоред на воздушни маси и други модови на циркулација кои што спаѓаат во доменот на климатска варијабилност да се менува. Ова значи со други зборови според искуствата и податоците кои што се анализирани во услови на Ла Ниња, какво е времето на целата планета, се наговестува поблага пролет, некаде во периодот април-мај може да се врати оној шаблон на циркулација да имаме транспорт на влага од Атлантскиот океан, па како лани, ако се сеќавате да имаме често врнежливи грмотевични процеси, нестабилна атмосфера. Меѓутоа, генерално, поблага пролет, потопол период и посуво за нијанса или во рамките на просечно лето. Од минатата пролет. Од минатото и од минатото лето. Се сеќаваме, долго траеше минатата пролет, летото почна многу доцна. Така, меѓутоа не е доволно само Ел Нињо и Ла Ниња да се разгледуваат како климатски драйвери, би ги рекол. Тука ви ги набројав јас и арктичката осцилација, поларниот вртлок кој што исто така дава една информација во однос на стабилноста на млазната струја. Во колку поларниот вртлок, тоа е околу половите, распределба на полето на притисокот, е стабилен. Во тој случај, осцилатор, онаа млазна струја што ние нарекуваме, која што се генерира на високите слоеви во атмосферата на целата планета, силни појас на струење, на силно струење, тие се на некој начин двигатели на времето. Ако таа млазна струја е нестабилна, спушта ладен воздух кон јужните предели и носи променливо време. Во претходниот период на доминација на Ла Ниња, до пред неколку години, пред 5 или до пред не знам колку било, имавме постудени зими, тогаш беа оние зими кога имаше снег во Скопје. Така е, тоа е, значи, зборуваме сега, се повторуваат тие циклуси, меѓутоа не мора да значи дека, али генерално има некоја карактеристика во рамки на некои климатски анализи, во услови на Ел Нињо во зимска сезона и во услови на Ла Ниња во зимска сезона, каква одлика сезонска има времето и обратно каква има во текот на пролетниот, односно во летниот циклус. Меѓутоа, велите, не се само тие фактори кои се земаат предвид, има и други параметри кои треба да се стават. Меѓутоа, ако сега навлегуваме во сите тие работи, тоа се значи глобални показатели, глобални двигатели кои што едноставно влијаат на таа општа и океанска атмосферска циркулација, одликите на времето, ширинскиот градиент на температура, може малку се изразувам на повисоко ниво. Го спомнавте дека од април до јуни ќе биде неутрално, ниту ќе доминира Ел Нињо, ниту Ла Ниња. Да, а меѓутоа во тој период јас ви реков дека како што се загрева европскиот континент многу побрзо од океанот, значи од Атлантскиот океан, во тој случај во приземниот слој во пошироката област на европскиот континент ќе се создаде поле на низок протисок, на приземје, за разлика од Атлантскиот океан. И ќе се создаде еден карактеристичен шаблон на циркулација од запад кон
кон исток, односно од Атлантскиот океан кон Европскиот континент и ќе носи постојано влажни бранови така. Меѓутоа тоа е неизвестно сега за сега затоа што оваа сезона беше релативно сува. Ајде да резимираме. Каква пролет и какво лето може ли врз база на сите параметри кои ги имате да кажете каква пролет ќе биде и какво ќе биде летото што предстои? Токму така. Значи ќе биде поблага пролета. Поблага во однос на што? Поблага во односот на повисоки температури од просечните. Во текот на овој месец ќе имаме малку попроменливо време. Сега ова заладување на некој начин, бидејќи евте наговестивме и снег дека има во одредени планински области во Западна Македонија, значи ќе има мала осцилација во однос на температурата. Меѓутоа до крајот на месецот ќе биде променливо времето, меѓутоа со умерени температури како што каже и колешката. Во текот веќе на април, мај и евентуално понатаму за јуни да не зборуваме, бидејќи се уште треба да се прават дополнителни анализи за почетокот на летото, ќе се одржува значи пролет со повисоки температури, меѓутоа реков дека веќе од април средината како ќе се загрева европскиот континент повеќе од Атлантскиот океан, значи во тој случај ќе се создаде еден посебен шаблон на циркулација во која што може да има и нестабилни атмосферски услови со грмотевични облаци. Дали пролета ќе трае и оваа година долго како и минатата година и летото ќе почне доцна? Па не верувам со самото тоа што кажав дека ќе биде поблага пролета со повисоки температури, меѓутоа реков може да биде според одредени да речеме показатели и временски информации дека ќе биде повлажна во втората фаза. А летото може да очекуваме дека ќе биде скопско, типично скопско, жешко, суво лето или за летото сега за сега, значи да се кажува како ќе биде, не можам да дадам вака сигурна проценка, меѓутоа да почекаме останите анализи, ќе направиме и проценка во однос на летото. Меѓутоа сметам дека за пролета ќе биде поблага, потопла, повлажна во втората половина. Не ги спомнав до сега во ниту еден миг климатските промени. Многу ваши колеги кога зборуваат и за сезонските прогнози, како фактор, како инпут ги ставаат и климатските промени. Ние сме сведоци дека последниве години, барем јас паметам како дете имавме снежни зими во Скопје, имавме оние суви и долги лета. Годиниве некако се измешаа и тие работи, пролетта почнува подоцна, многу суви се зимските месеци, потоа дождот како да надоместува во текот на пролетните месеци, летото почнува многу доцна, се некако се промени. Дали полека и во Македонија ќе стаса онаа тропска монсунска клима, ќе врне често, ќе биде спарно и тешко, а нема да има снег во текот на зимата? Климатските промени се долгорочна карактеристика на времето во една област. И ние сме сведоци, а и според научната евиденција во која што треба да веруваме, на вистина нашата планета е загрејана. Според последните податоци, јас издвоив некои податоци. Например, во 2023 година е најтопла година на нашата планета. Значи, планетата, просечната глобална температура на нашата планета е загрејана за 1,18 степени во односот на просечната температура во 20 век. И за 1,35 степени во односот на температурата во прединдустријскиот период, а тоа е значи некаде 1850 година, прединдустријскиот период, кој што служи како едноставно референтен период за да направиме споредба дали се менува климата. Значи, нашата планета е загрејана. Климатскиот систем е пореметен, бидејќи планетата не е навикната на такви температурни осцилации на забрзани климатски промени во последните 100 години. Зборуваме за последните 100 години. Иако климата астрономски се менува, имало и ледено доба, и топло доба, стотици илјади години наназад. Дали климатските промени без оглед на, ако се тргне настрана факторот загадување, се на некој начин циклус кој се повторува во одредени периоди? Токму така. Според теоријата на Миланковиќ, тој е академик, значи, кој што ја дефинирал таа астрономска теорија за климатските промени. Според него, климатските промени, значи астрономскиот фактор за промените, тие се долгорочни промени кои се случуваат во долг низ години, како резултат на наклонот на земјината оска, орбитата, обликот на орбитата, сите ги нарекуваме инклинација, прецесија, револуција. Меѓутоа тие се менуваат во период 20.000 години, 40.000 години, 100.000 години. Тоа се значи астрономски показатели. Следните се планетарни показатели. Тоа се значи климатски промени како резултат на исврлање на аеросоли во атмосферата, вулкански ерупции и така натаму. Тоа се планетарни, само да кажам, Горане,
И последниот, тоа е антропогениот фактор. Тоа е суштинскиот човечки, бидејќи како резултат на неконтролирана емисија на стакленички гасови, пред се јаглен газ и нафта, ние исфрламе CO2 во атмосферата и на тој начин CO2-то обстојува долг низ години во атмосферата и на некој начин влијае на формирање на ефектот на стаклена градина и глобалното затоплување. Свесни сме дека степенот на загадување никогаш не бил на ова ниво на кое е денес, меѓутоа велите и сам циклуси се во прашање. Дали после ова затоплување на планетата сега каква што е вжештана, речи си изгорена и прегорена, повторно би следел циклусот на враќање кон леденото доба во тие 20-40 илјади години, долги временски интервали што ги споменувате? Тоа се геолошки циклуси кои што се веќе како научниците, посебно кои што се геолозите, добро го опознаваат и знаат дека како на еволуција низ тие фази историски, геолошки циклуси кои што се чуваат и секако дека во некој догледен период, по неколку десетици илјади години, ние повторно ќе имаме некоја промена во односот на загревањето, односно ладењето на планетата. Меѓутоа, факт е дека во овие 100 години, според научната евиденција, според меѓувладиниот панел за климатски промени, според сите оние научници што се занимаваат со овој феномен на климатски промени, показателите се тие и треба да им веруваме. Иако има шпекулации дека нема климатски промени, дека се случува тоа, дека не настануваат вакви дождови како резултат на природни процеси и микрофизички во атмосферата, меѓутоа се резултат на електромагнетни, што ја знам, бранови на соларна енергија, на сончев ветер и така натаму, меѓутоа треба да веруваме на научниот. Па не би рекол јас за тоа дека има и HAARP се спомнува систем и секако. Јас сум поборник на она што вели науката за HAARP кога веќе го спомнавте? Па, мислам, јас ги следам, меѓутоа, јас не би сакал да поверувам во тоа дека вештачки се модифицира и се контролира климата, иако е можно да се вршат модификации, меѓутоа тие треба да бидат во време на вештачка интелигенција за која ќе зборуваме подоцна со мојата следна гостинка, е можно се, а толку е тешко да се модифицира и да се влијае врз климата? Во време на вештачка интелигенција и machine learning, како го нарекуваат, денеска е прогнозата на време, ако веќе сакаме да одиме кон тој современ тренд и информации, овие најсовремени центри веќе пристапуваат кон оној најсовремен бренд, да речам, во областа на информатичката технологија и machine learning, така да прогнозите на време во голема мера, бидејќи временскиот фактор барат, односно работи со многу променливи. Атмосферата е еден нелинеарен флуид, една динамичност која што се менува постојано, значи ние мораме да користиме компјутерски ресурси кои ќе ни го заштедат времето. Иначе овие суперкомпјутери денеска не се во можност, иако се суперкомпјутери, толку многу прецизно да ги представат временските промени, бидејќи тие се менуваат од милиметарски до километарски размери. Кога сакате вие да се информирате за краткорочната прогноза, а без да правите анализи и да ставате инпут на многу информации внатре, па да пресметувате сами, на која апликација, со оглед на тоа што има бројни апликации на кои ни се достапни на мобилните телефони, оние гледачи кои се верни на традиционалните медиуми си ги гледаат своите омилени телевизии, своите омилени метеопрогнози, меѓутоа која е најдоверлива, ако може за такво нешто да стане збор, кога и сам велите се е со известна доза на. Има ли некоја апликација која е 100%? Не, затоа што и претходно, како што кажав, кога се работи за таква променливи атмосферски состојби, моделите се лимитирани. Денеска краткорочната прогноза на време и среднорочната прогноза е многу осварлива, посебно прогнозите од Европскиот центар и останатите центри кои што користат нумерички модели за прогноза на време. Не може да кажеме дека нашата управа за хидрометеоролошки работи дава тродневна прогноза, например, тридневна прогноза, со известна доза 90% на остварување. Секако. А, например, некои поразвиени управи за хидрометеоролошки или заводи за хидрометеоролошки работи или такви центри, какви што постојат во Америка или во други европски земји. Или во оние држави кои се сметаат за поразвиени и понормални од нас. Вие, например, бевте визитинг професор во Виена. Дали таму прогнозата за времето не е малку поточна отколку овде? Не, да искрено ви кажам, нашата институција, Управата за хидрометеоролошки работи, располага со еден цел сет на нумерички модели кои што се не ги прикажуваат тие во општо едноставно да ги ослободат оние сите што се посетители на веб страната и информациите, бидејќи информацијата за широк спектар на луѓе, граѓани и така натаму, меѓутоа располагаат со современи софистицирани модели, управата, кога станува збор.
И сметам дека... Извинете што ве прекинувам, но додека зборувавте во позадина одеше моментално ситуацијата, еве повторно, снег на пресека. Патниот правец пресека, ако не се лажам, тоа е помеѓу Охрид и Кичево. Да. Ако видовте дека во симулацијата што ја прикажавме, анимацијата, не знам дали... Снег. Да, точно беше предвидено тоа и во многу наврати и управата убаво си најави дека на планините во овој ладен фронтален систем што помина како резултат на формирање на Дженовската депресија, односно Дженовски циклон во областа на Дженева, тој фронтален систем даде и снег на планините, што и во многу пати јас сум кажал дека март е, знае да биде осцилаторен месец. Знае да има да речем, кога сега ни наговести пролет, расцветаа дрвата, меѓутоа гледаме дека меѓутоа нема да трае долго и да ги охрабриме земјоделците дека да не се секираат. Моја проценка е дека до крајот на март нема да има нешто драматично што ќе наштети на оваа пролетна Да, немаше снег зимава, еве сега има, март не носи снег. Али ова е корисно сега. Предупредување за сите гледачи кои не гледаат, а планираат да тргнат на пат. Значи еве слики од пресека, снежна пресека, патот е нерасчистен, возете внимателно. Почитувани гледачи, ако морате да патувате, веројатно има снег и на стража, ова е слика од пресека, меѓутоа на сите. Би требало да има во западниот дел на Македонија планински, во повеќе планини, меѓутоа овој систем брзо ќе се излекува, централна Македонија, источна кон југоисток и ќе напушти нашата територија, така да постепено и ќе се сега не значи дека утринските температури кои ќе се разведри, кои бидејќи има снежна покривка и така на снегнува ладен воздух, малце ќе се намала температурите, меѓутоа не е ништо толку драматично според мене. Да не ги утешуваме толку, нека излез да ги оставиме екипите на Македонија пат, нека излезат да расчистат, да не чекаме да се стопи снегот. Да, тоа не е и моја мисија. Да. Професоре, што друго споменавте Виена? Да, ја спомена Виена, сакам да прашам и кои се новите трендови кога станува збор за метеорологијата, што ги носите од таму или што може да се новите трендови во метеорологијата, значи националните метеоролошки служби кои што односно државите се членки на Светската метеоролошка организација како организација главна, меѓутоа националните сервиси преку своите постојани представници, значи се едноставно координирани во сите своји активности и она што е сега многу значајно во делот покрај мониторингот на атмосферата на времето, водите, климата и така натаму, да се има повеќе хазарден или се вика multi-hazard early warning system, систем за најава на временски непогоди. Значи повеќе степен систем, тој систем е многу значаен за да живееме во време на климатски промени и една велам од негативните консеквенции на климатските промени е токму зголемувањето на честината и интензитетот на временските непогоди. Да не ни се повтори она што ни се случи во 2016 август, кога беа поплавите кај да не се подсеќаме на тој, да се подсетуваме на таа голема трагедија што однесе голем број човечки животи, бидејќи да имавме таков систем за рано предупредување, ќе беше тоа спречено? Па мислам дека можеби во некоја насока ќе се подобраше, бидејќи тие да речеме сега современи софистицирани системи навистина ги детектираат оние локални хазарди што се случуваат во локална област, иако е проблематично бидејќи тие конвективни облаци грмотевични, тоа беше една супер клеточна како ја нарекуваат медиумите, ја би рекол супер келистка бура, која навистина во еден краток период даде многу интензивна продукција на врнежи. Тоа беше една облачна маса гигантска со многу енергија, со многу нестабилност и со многу силен интензитет на врнежи. Верувајте дека во иднина се повеќе на планетата ќе се среќаваме со такви екстремности. Ке имаме и топлотни бранови кои што ќе бидат зачестени, ке имаме и суши во одредени појаси, меѓутоа ке имаме и грмотевични бури. Дури и торнадата и ураганите што се односно ураганите се мисли на тропските циклони, урагани кај Мексички залив и така натаму, и тајфуните на исток, далечен исток. Ќе дојдат и во Европа? Ќе бидат со поголем интензитет. Тие нема да дојдат во Европа, меѓутоа ќе се случуваат слични бури и тук. Ќе се случуваат и затоа треба да имаме такви системи. Има една алатка која што на вистина наговестува дека има способност да ги предвидува, да ги прогнозира таквите системи краткорочно, среднорочно и да ги најавува истите. Таа алатка се нарекува Novel Thunderstorm Alert System или NOTAS. Истата покажа одлични резултати. Испечатени, односно публикувани се неколку научни истражувања, значи може да се спушти на мобилен телефон? Ја има веќе на Facebook. Како апликација? Финки веќе развива современа, значи со помош на деканот развива современа апликација која што ќе биде навистина бренд и ќе има мобилна апликација.
Така да, нашата институција управата, бидејќи таа и користи веќе си има свој систем за најава, бидејќи таа е законски задолжена да ги врши сите тие работи, меѓутоа ова е одделот на научниот допринос во контекст на развојот на тие нови современи науки и технологии со наши ресурси, може да се користи од сите институции, па и нашите граѓани да користат на мобилната страна. Професор, имам уште многу прашања, меѓутоа за жал ни недостига време. Донесовте 2 книги во студиото, нови ваши авторски дела или како коавтори кај што се да ги покажам книгите. Да, слободно прашањето би било во однос на вашите книги, има ли кој да ги чита? Каков е интересот на новите генерации за студии по метеорологија? Да, искрено ви кажам, ова е моја, ако смеам да се пофалам, некојаш и да се пофали. Треба човек да биде скромен, меѓутоа, ова е моја 9-та книга, заедно со професорот Младен Ќурич од Белградскиот универзитет, долго години визитинг професор на Универзитетот во Скопје, овде на Кирил и Методи, на Институтот за физика при ПМФ и Ненад Новковски, поранешен министер. Значи, ова е наша нова книга, бидејќи ние на нашата, каде што сум јас сега професор на редовен на ПМФ, на Природно-математички факултет, на Институт за физика, имаме таков редовен предмет за студентите од прв циклус студии во применета физика и метеорологија, се вика наука за планетата Земја. Ова е книга за вас, за оваа прекрасна емисија и водителот, да. Тројца автори, колку студенти имате во прва година што треба да учат од овој учебник? Да ви кажам, разочарувачки, сега имам само еден студент, тројца дипломира, еден магистрираше, меѓутоа многу жална ситуација. Само ќе докажам ова, а ова е книгата, една од ретките во Спрингер, ова е трета моја книга, наша книга во Спрингер, се вика Историја на метеорологија, заедно со професорот Ќурич. Ситуацијата во Македонија генерално е загрижувачка со кадри. Многу ми е жал што десетина метеоролози се уште дипломирани пред 10-15 години чекаат свое работно место и тоа треба да подитно системски да се реши, бидејќи нашата држава во наредните 2, 3, 4, да не речам години, ќе остане без наблюдувачи во мрежата, нема кој да едноставно да мери температура и така, иако има автоматизација прекрасно направена од страна на УХМР, меѓутоа ќе нема кој да каже за времето, ќе нема прогностичари, ќе нема временски интерпретатори, ќе нема оние кои што ќе треба да анализираат, да истражуваат. Ќе има вештачка интелигенција, веројатно не е страшно. Па, ако така на некој начин се трансформира нашето општество, треба да бидеме задоволни, толку брзо да идеме напред и сето тоа. Меѓутоа, тоа се процеси кои што нема така брзо да се одвиваат и во вакви услови кога во драматично време во кое што живееме, едноследно невреме, ако нема кој да извести за да времето, го предвиди и да предупреди, и затоа треба сите заеднички, системски да го решиме овој проблем со запишување на студенти на Институтот за физика, има и поздипломски. Што прави ПМФ да го врати интересот на младите за студирање метеорологија? Па да, ПМФ навистина, баш пред неколку дена со продеканот за наука, за наставни прашања и така натаму организиравме токму тоа околу промоцијата, подобрувањето на видливоста на Природно-математичкиот факултет за сите институти, бидејќи има 6 институти, прекрасни каде што студентите може да се запишуваат. Еден од нив веламе Институтот за физика, каде што сум јас единствен сам редовен професор. Значи се бориме за студенти, за секој студент имаме и нова програма од октомври за постдипломски студии, така да навистина треба идната влада која што ќе биде да едноставно соработува со науката и да направиме напор. Ја не велам дека метеорологијата е најзначајна, меѓутоа живееме во такво време кога ќе биде многу значајна наука. Професор Спиридонов, благодарам за гостувањето. Јас исто така уште еднаш.